Карл Маркс ги гледа човечките односи како севкупност на општествените односи. Кон филозофијата пристапува на научен начин, во која според Енгелс ќе останат само логичките и методолошките истражувања. Според концептот на Марксовиот материјализам, светот, реалноста, историски и логички се пред мислата. Значи, свеста на луѓето не го определува нивното суштествување, туку обратно. Нивното социјално суштествување ја определува нивната свест. Една од основните филозофски категории за Маркс е практиката. Таа е критериум за вистината, а човекот е суштество на трудот, на практиката. Во човечкиот свет важни се социјалните односи. Маркс го развива учењето на класната структурираност на општеството и класните судири како двигател на социјалниот развој. Маркс на филозофијата и намени улога на општествен, историски и револуционерен двигател. Под историски материјализам на Маркс се подразбира човечката историја, која се движи низ спротивностите како израз на реалните елементи и дострели на луѓето. Мислители со слична ориентација као Карл Маркс се Фридрих Енгелс, Карл Каутски, Георг Плеханов, Роза Луксембург, како и сите политички активисти, водачи на левичарски партии, идеолози. Кој всушност бил Карл Маркс? Роден 1818 година, живеел до 1883. Потекнува од граѓанско германско семејство, докторирал на 23 години. Се вклучил во класната и политичка борба поради што целиот живот го поминал во прогонство во Париз и Лондон. Делата кои ги напишал се Комунистички манифест, Бедата на филозофијата, како критика на филозофија на бедата од анархистот Прудон, потоа Капитал, Свето семејство, Германска идеологија и други.